Се лаям, искам да слуша. Що ми го кажал и що он ќе ми каже. А зашто би сакале да идете на дуел? Па зашто? Па те са тоа да ми даде објаснение за тие работи. Мислите ли дека ќе прифати премиерот дуел со вас, бидејќи сте вие граѓани? Па баш ме занима, значи, чим се одвива дуел со сите, значи, дали би прифатил па дуел со некој па мачини?